Почитувани пратеници, до верификационата изборна комисија пристигнаа две кандидатури за претседател на Сојузот. Од Ташко Јованов, предложен од седум пратеници, и од Александар Јаневски, предложен од осум пратеници. Верификационо изборната комисија констатира дека пријавите се комплетни и за двајцата кандидати, двајцата имаат поднесено изјави дека ја прифаќаат кандидатурата. Значи, пратеници, верификационо изборната комисија утврди дека гласале 26 пратеници од вкупно 27. Верификационо изборната комисија утврди дека за кандидатот број 1, Александар Јаневски, гласале 19 пратеници. 19. Тој беше под број 1 на листата за гласање. За кандидатот под број 2 гласале шест пратеници. Едно ливче е неважечко. Верификационо изборната комисија утврди дека за претседател на Сојузот со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници за наредниот период е избран Александар Јаневски.